По основ на вкупно 129 договори во рамките на Кочанската котлина се обработуваат стотици хектари државно земјоделско земјиште, кое на корисниците им е издадено по долгорочен закуп. Во овие договори доминираат правните лица со 57 закупувања, по нив се регистрирани индивидуални земјоделци со 44 договори, па физички лица со 15 договори и 11 индивидуални земјоделци по основ на катастарски приход во ПИО. Само еден договор за плодоуживање е склучен со социјално незгрижено лице. Според земјоделските стручњаци, државното земјоделско земјиште може да биде мощне значаен потенцијал за зголемено производство на храна во Кочанската котлина, но само доколку плански и рационално се распредели и искористи. Поконкретно, доколку квалитетното земјиште го добијат производители кои знаат и сакаат да обработуваат и произведуваат. Дека има правни и физички лица кои залутале во агропроизводството и на одреден временски период заробиле значајно земјиште, зборува податокот дека од вкупно 217 договори, дури 90 биле поништени по разни недоследности и основи. Земјоделците во изминатите години неретко реагираа дека правокласна земја на еден или друг начин ја добиле корисници кои никогаш не фатиле мотика в рака. Во такви случаи штетата е повеќекратна, бидејќи или големи површини плодна земја стојат необработени, или пак закупувачите прават бизнис со преиздавање на истата на други земјоделци. Со цел да се спречат пројавените злоупотреби наследени од поодамна, подрачната единица врши контрола над користењето на државното земјиште. Освен тоа се изнаоѓаат нови парцели државно земјоделско земјиште, се решаваат узурпации, се водат постапки за одземање на владението од неовластено користење од страна на неовластени корисници, одземањето на корисничките права на субјектите кои веќе долг период се згаснати и не постојат во Централниот регистар и враќање на државата и слично, со цел да се обезбеди што повеќе расположливо земјиште во повеќе катастарски општини кои ќе го добијат реалните земјоделски производители. Инаку, од вкупното обработливо земјиште во Кочани, околу 14.000 хектари е во приватна, а близу 2000 хектари е во државна.